повторно роден, истиот поглед, мистикот ковен кој секад се враќа по повест. За момент, безгрешен човек во прљава совест, кој бара живот место болест, а после се е помен. Зошто човекот е злобен како реален момент? Има повест со поглед, во овој домен овде роден, веќе никад како порано, никад кон поразот, најпосле осветлен. Зошто темен беше пролазот, музикава е преродба, вистинска моќна природа, понекогаш зла и комна, но ќе ја помнат ко непогода. Нема место за злочини во проекцијата на мотиви, живи изливи на кои никој не ќе се противи. Кога душата е сама и кога во душата е лава, никогаш не се предава и никогаш не седи на страна. Отворена рана во ноќите, но немаш ползи од солзи, горчливи клетки и голтки, не, одлучно понатака, заедно да те запамтат. Продолжи без да одложиш покрај умови кои пламтат. Имаш само една шанса за нијанса во сеансата, осети ги овие просвети кои заоѓаат зад дистанцата. Повторно овде, повторно роден, кон светлина воден, коренов спомен, некогаш горе, нека доле змеот ослободен. Пат потрага мирот, милиони патишта, премногу пат за еден единствен живот и не знам дали после се ќе најдам мир и не знам дали после се јас пак ќе живеам во мир. Колку вреди цела болка, колкава е цела лага, ете го мојот залог, јас срцево ќе го дадам, така немам друго. Ете, земете го него, но од бес ќе експлодира гневот пред да запре немо, ноќта глува сенка, за себе тајни крие, суровост, немирна душа, длабоко завет во себе е свие. Се си има своја цена, своја причина, секој чекор носи чин, подоцна во иднина, надвор облачно и бараш да се засолниш, време е да се расолниш, каде си добро запомни, оди по својот пат, сонувај бескрајна слобода, оди низ темна комора, ко Содома и Гомора, држи се на својот збор, судбината пребирлива, ти продолжи, верувај во вистина невидлива.